Набавени беа вакви апарати покрај во заводот овдека во Скопје и во клиничката болница Штип и во општата болница во Кавадарци. И на овој апарат во вредност е од околу 1,5 милион денари набавката. На овој апарат се прават исследувања, односно испитувања и диагностика на деца од 0 па до 18 години претежно. Се прават по 5 вакви испитувања во тек на еден ден и со новиот апарат сериозно се подобрува можноста за ваква диагностика и особено во делот на резултатите, имајќи предвид дека све е тотално компјутеризирано. ЕЕГ диагностиката е многу значајна, посебно во диагностицирање и следење на епилепсија, на конвулзивни состојби, на ЕЕГ промени кај деца со аутистичен синдром. И преку ЕЕГ записот може да се направи увид во интелектуалните, во психосоциалните, психомоторните, јазичните и говорните способности на детето.